а сега и во тренерска функција Милан Тодоровски, кој е во Австралија. Добар ден и добро ни дојдовте во нашава емисија. Добро вечер, одовде од Сиднеј, од Австралија. Поздрав до сите вас во студиото. Да, добро вечер, бидејќи кај вас е некаде, чинам дека 18-19 часот, нели? Па, тука некаде 20 до 7 на вечер. Значи, уште еднаш добро вечер од Сиднеј. Поздрав до сите вас во студиото и поздрав до вашите слушатели. Благодарен, поздрави од сите нас тука во редакцијата. Чинам дека пред две години се видовме овде во Прилеп, бевте некаде пред пандемијата, ако не се лажам, 2019 година. Да, да. Беше нашата последна средба. Да, бев во Македонија септември 2019 година. И моите планови беа и сега некогаш да дојдеме, меѓутоа пандемијава го спречи тоа. Ќе почекаме некои посречни времена. Значи, при секоја наша средба, Милан, ние зборуваме најмногу за фудбалот и тогаш 2019-та година не можеме да се разделиме, немаше крај нашиот разговор околу фудбалската тема, за околу прилепскиот фудбал, македонскиот фудбал и така натаму. И па и сега ќе имаме прилика двочасовен разговор. Да. Па и сега ќе имаме прилика нешто да се подсетиме на тој разговор и она што пропуштивме тогаш да го надополниме. Па да ве прашам, Австралија има западен стил на живење. Како наоѓате време таму да се посветите, да гледате и фудбал, помеѓу другото? Таму е голема трка по пари. Трка по пари е секаде, не само во Австралија и во Македонија. Значи, трка по пари е во цел свет. А инаку што се однесува до тоа, временската разлика си го прави својот, инаку овие главни фудбалски настани се во Европа или да речеме во Јужна Америка, кои се од временска дистанца од овде многу далеку, 8 часови е со Европа во моментов. Така да е многу тешко да се следат сите овие настани, меѓутоа се снајдуваме кој како знае и уме, стануваме на вечер, не може да спиеш, значи ако сакаш да гледаш фудбал, поготово да испратиш наша репрезентација, мора да станиш на вечер, така да кажам, уствари да останиш на вечер да гледаш. И тоа е тоа, нема друго. Кај нас е 21 час, од кај вас кое време? Кај нас е 18 наутро. Па зборуваме кога е кај вас 21 вечер, кај нас е 5 сабајле. Зборувам за Австралијска источна обала, инаку во моментов Австралија има 3 мислам во моментов зони, часовни зони, во ова зимско време на сметање, а во летно време ги има 4, ми се чини. Така да затоа што Бризбан не го менува и Западна Австралија не менуваат сатот не го менуваат во летно и во зимско. Така да останува секогаш исто. Например, вчера Македонија играше во 15 часот, вие во колку часот? 11 часот, да, 11 часот. Пред полноќ седев, ја гледав, така до 1 часот, па после не може човек да заспија. И ако не може да заспиеш, па ќе гледаш и следниот надпревар, и следниот ден нема да одиш на работа. И така да си поврзуваш долг викенд, или лонг викенд, како ние овде го викаме, и нема проблем. Значи, фудбалот е некојаш и на прво место. Па така сега испеѓа Македонија. Не е учесник на овие големи надпреварувања. Не е... Мислам, тоа прв пат се случува и за нас македонците тоа голема радост. И со нетрпение очекуваме, не само јас, и сите македонци овде кои се разбираат од фудбал и кои не се разбираат. Едноставно на повик Македонија и ние сме тука, покрај маливе екрани да гледаме. Европско првенство, меѓутоа цел свет сака да гледа европски фудбал, некако така да добиеме впечаток. Таму, дали само овие што потекнуваат од Европа го гледаат европско првенство или и другите ги зафати оваа зараза? А не е бар. Австралија не е ни најмалку. Добро, вака, према спортове, фудбалот е може би на четврто место. Меѓутоа, има, ако се гледа према бројот на регистрирани фудбалери, ова такмичари е, да кажеме, ајде, фудбалот е на прво место, според регистрирани членови кои имаат. Сите овие останативе се помалку, така да и австралиците, и сите овие етнички во Австралија една, мислам,
една мешавина неголема во светот. Постојат заедници од цел свет овде, нема која заедница не е застапена, така да сите гледаат. Тука нема, мислам и оние кои сакаат крикет, рагби, веројатно не ги интересира фудбал. Меѓутоа мислам дека се тие во помал број. Македонците, да не ме прашувам сигурно, сите се посветени на гледање на ова европско првенство и сите бе оптимисти, може би и натаму ќе бидат сигурно, бидејќи си навиваме за својата репутација, но како гледат овие другиве народи што се таму присутни етнички заедници, како гледат на нашата репутација? Па добро, овие балканскиве претежно гледаат со симпатии малку, така да јас, благодарам од моите контакти, од што се несува до српскава заедница, до хрватскава, до бошњачкава, така да тие се вака малку поголеми, со нив имам и контакти, тие сите со симпатии гледаат, убаво е да се биде на едно европско првенство, па макар и на ваков пат, како што, да речеме, го изоди македонска репрезентација да избори ова европско првенство, меѓутоа, такви беа, да кажам, закониве, и Македонија максимално тоа го капитализира и се најде таму каде што е сега. Ајде сега да се подсетиме како вие ги видовте овие два меча. Прво игравме со Австрија. Таа беше некако најблиску на ранг листава и по рейтинг над нас и очекувавме со нив прво да освоиме нешто повеќе, но пораз беше од 3:1. А јас и не бев некој оптимист, оде дадов за овдешно SBS радио програма пред 10-тина дена. Јас бев прв кој во припрема на ова европско првенство зборував на ова државно радио и од прилика ова прашање ми беше исто поставено. Јас не бев оптимиста ни тогаш, па ни сега, значи едноставно нити песимиста. Пробував само да бидам ете така од реална страна да ја согледам работава. Австрийците на две надпревари нас толку сни одиграле пред ова европско првенство, на двата надпревари не добиле, 4-1 во Скопје. Тоа е едно добро шамарење, така го нареков, и 2-1 во Виена. Значи, нивниот фудбал не ни лежи, тие не ни лежат како репрезентација. Така да, иако не се многу, може би, над нас високо пласирани, сепак играат еден малку поинако фудбал него ние што играме. И ја мислам дека тука и разочарување беше не кај мене. Значи, јас не бев разочаран воопшто, иако ние како народ, тенка е линијата што не дели од разочарување до еуфорија. Така да сега во овој момент од еуфорија малку паднам во некое народ, комплетно зборувам за македонска заедница, во некакво разочарување. Меѓутоа, не треба да се гледа така работите. Македонија, мислам, објективно дојде во преку до ова првенство во играње со многу послаби противници, така да немаше некои, да кажам, тешки противници со кои можеше да се измери својава сила. Единствена надеж, да кажам така, која ни даваше, тоа беше утакмицата со Германија, која така, да кажам, не внесе во ова, во некоја еуфорија, дека ние можеме да направиме нешто и еден чекор понатаму на ова европско првенство. Меѓутоа, уште на првата утакмица, ете, видовте, мислам, видовме сите овие австрийците како не приземија. Не игравне на она ниво на кое, да речеме, против Германија игравне. Ните австрийците беа нешто, кој знае колку така во некоја, кој знае какво светло изданије. Меѓутоа, доволно беше за нив да не добијат 70-тина минути и се државне некако, а последните 20 минути по онај втор гол кога го примивне, некако тотално како да се изгуби концепција. Но сепак, реков, ова е фудбал и не треба така да се гледа. Значи, заслужено изгубивне и од едните и од другите. Иако Сабајлет пруживне малку појак отпор на овие на украинците, специјално во второто полувреме. Но ете и со нив можеше лесно да биде преокренат малку резултатот и поинаков, може би попозитивен, меѓутоа можеше да биде и 3-1 исто, затоа што тие имаа пенал. Но се на се, јас реков, не сум разочаран, отприлика очекував нешто слично вака и не треба никој да биде разочаран. Затоа што се разочарува човек кога има преголеми очекувања од нешто, а тие преголеми очекувања и не беа реални. Мислам, тоа е вака јас од малку фудбалски агул, така го гледам. Како што предмалку споменавте вие, како оној сензационален резултат со Германија да ги подигна очекувањата, значи самите фудбалери се виновни во наводници што
победија таму, па некако народов почна да ги зголемува тие очекувања. Па веројатно фудбалерите се тие кои ја прават играта, мислам, кои го носат резултатот, тие се тие кои играат. Ти на клупата можеш да го имаш Муриньо, можеш да го имаш и не знам кој тренер. И ништо нема. И сите 3-4 најскапи тренери во моментов на светов да ги имаш на клупата на Македонија, значи не е сето до тренерот. Многу зависи од фудбалерите. Значи Македонија во овој момент има таков квалитет како што има. Ние сте подеднакво танки во сите три линии. Посебно од брамбеност не. Оние голови што ги примивне на овие два надпревари, па и со Румунија, онај квалификацијски надпревари исто така. Многу некако наивно, многу лесно, многу, не знам, така да кажам, како едноставно да не постоиме, како да имаме некој минути, така жолти минути на некој заспивање и одеднаш примаш гол. Уште не си се освестил, примаш и втор и одеднаш се наоѓаш во една безизлезна ситуација, така да кажам. Вака ние, што не сме стручно инволвирани во фудбалов, како што сте вие, забележуваме нешто, меѓутоа не сме сигурни дали сме во право. Например, зошто Трајковски, овој што беше во напад, не играше од почетокот или не беше внесен порано на надпреваров, се виде дека беше доста опасен по противничкиот гол на Украина на вчерашниот меч. Па добро, јас не сум таму и не ги следам во мислам, овие сите фудбалери како настапуваат, меѓутоа од овде колку што можам да видам, не знам дали и тој редовно настапува таму во својот клуб, каде беше во Италија, дали е уште во Италија или во Шпанија, некаде се пресели, не сум сигурен во моментов. Тој и то се виде исто, неиграњето на тоа клубско ниво на Елмас, се виде Барди беше стандарден таму во својот клуб, меѓутоа овде ки сега на припремиве не беше стандарден, така да се виде нивната, едноставно изгледаа некако малку подзарибани, да кажам така. Не беа баш малку порѓосано, така да кажеме, да се изразам. Така да не беа на своја, можат многу повеќе да пружат тие двајца. А Трајковски, не знам, тоа е се тоа до селекторот. Мислам дека нашиот најдобар, пошто се веќе сега се дотакнавне до овај напаѓачов, нашиот моментов најдобар напаѓач е, мислам, Јаховиќ, без конкуренција, кој игра во Турција и кој дава резултати како центарфор, како такав типичен напаѓач. Меѓутоа, ете, тој од оправдани или неоправдани причини, веќе неколку години не е повеќе во репрезентацијата. Јас мислам дека селекторов и таму стручниот штаб требаше да изнајдат сили и да ги спуштат тие свои, да кажам, да ги остават по страна тие свои, ете, неизмирени некои таму долгови или како да ги наречам, несогласувања. И исто како што овој Французинов направи, да го после толку години го повика Бензема назад, значи кога е во прашање, репрезентација треба да се остави се по страна и да се проба да се излези на мегдан со најдоброто што можеме да го извадиме. Нажалост, ние, ете, како напаѓач, тој е, јас, според моје мислење, најдобриот македонски напаѓач во моментов, кој даваше, до сега даваше голови во Турција. Овие останативе, од време на време, ќе постигнат некој гол, не се ни стандардни, не ни играат, и а се тука на списокот на репрезентацијата. Навистина, чудно околу Јаховиќ, тој во континуитет, години постигнува голови во силни клубови, игра во силно првенство и ние поставуваме често прашање зошто такви играчи неколку мина, бидејќи немаме ние кој знае колку играчи, па сега да можеме да си дозволиме отсутство на некој од нив. Конкретно за Јаковиќ често пати се поставува тоа прашање зошто и како не е повикан на тој поширок список, така што останува и понатаму, може би ќе биде поставувано тоа прашање околу Јаковиќ. Веројатно, момчето е некоја конфликтна личност, специфичен некој карактер. Јас последен пат кога бев не 19-та, него 16-та година, бев на надпревар Македонија-Израел и тој побара во последните минути, мислам, 1-0 или 2-1 беше резултатот, 2-1 за Израел, и имам на пенал во последните секунди, така да речем, надпреварот, и тој побара, инсистираше да шутира пенал. И на негова несреќа го промаши, или голманот го одбрани, не е важно, се едно. И после тоа тргна таа, да кажам, расправија измеѓу него, измеѓу новинари, тука медиумите исто влегоа, овие социјалниве мрежи, сето тоа имаше влијание и дојде до една, веројатно, некоја
Кавга таму меѓу нив во репрезентацијата и после некое време тој самиот се откажа, кажа дека не сака да игра додека е веројатно овој селектор или слично нешто, иако затоа реков, требаше ова сето овие како се вика, овие несогласувања меѓу што постојат меѓу селекторот и играчов да се остават по страна и човекот да биде внесен во репрезентацијата затоа што тој во моментот тоа е факт најдобриот македонски напаѓач ние што го имаме, а немаме луксус како што и самиот кажа да се одрекнуваме така лесно од играчи кои во моментов и стварно можат да пружат нешто за нашата земја. Па тие се интересни работи како пеналот што го спомнавте што го промаши Јаковиќ што и сам се пријави да го шутира, но ете за несреќа бидејќи многумина и најголеми фудбалски звезди промашувале пенали од Марадона и да не ги набројуваме, па еве сега скоро пред неколку дена и Бел промаши пенал. Дори голот го промаши. Па слушај кога е пенал во прашање тука единствено што може да биде херој е голманот. Ови останативе сите имаат шанса, актериве кои го изведуваат имаат шанса без разлика како се викаат. Дали Стојковиќ Пикси, дали Марадона, дали Платини, да, на времето ја зборувам, значи сега пред 30 и кусур години, 40 години. Така да, значи на секој еве Бајл од Велс, еден фантастичен играч, ете шутираше и тоа не промаши, него промаши скоро за цел гол. 10 метри преку го шутираше. Така да може на секој да му се случи. Меѓутоа тоа не би требало да биде. Јас сега веќе ви кажам една случка. Значи тоа се работи за некаде 78 година. Додека настапува за 11 октомври. Значи се работи за младинци, а играв за младинци, меѓутоа го гледав на преварот прва екипа меѓу 11 октомври и мислам дека беше победава Ландово, некој не ми текнува кожуфли, ама победава Ландово сеќе беше. 11. октомври беше во незавидна ситуација и му требаа бодови. Мораше да се добија. И имаше пенал за 11. октомври. И немаше никој веројатно храброст да шутира и шутираше Миле Конески. Значи сите го знаат, слушателите овие постариве да кажам. Подоцна играше и за победа. Да. Е сега шутираше Миле Конески и му го одбрани голманов пеналот. Му го одбрани и сите публика знаете како е во прилеп амбиентот одма од еуфорија во разочарување паѓаме одма. И одма совки ваму таму сето и меѓутоа притрчува капитен на тимот беше Стојан покојни Филиповски. Се сеќавате и на него. И од тука притрча Стојан и отиде и го бакна. Иако овој го промаши пеналот и можеш да го кошта 11 октомври испаѓање. Меѓутоа значи тоа се случува. Значи направи еден таков гест кој еве ден денес како памтам, значи се работи за пред колку 42-3 години поминати. Значи тоа е тоа. Значи мора секој да секој нема храброст да шутира. Значи еве Црвена Звезда сетете се да ве вратам назад 91 година кога беше финале во Куп на шампиони. Савичевиќ немаше храброст да шутира пенал. Инаку Савичевиќ беше најдобриот фудбалер на Црвена Звезда. Но немаше храброст да земи топка и да шутира пенал. Така да секој не може нема храброст да шутира пенал и онај кој ја земал, значи земал и одговорност. И на крајот на краиштата, ако погоди, погоди, ако не е никому ништо. Мислам, така тоа треба да се гледа. Не сега да врламе дрвја и камења по тој. Не, нарочито, не, ние како навивачи можеме да коментираме. Меѓутоа, овие таму, натре стручни штаб и играчите, значи тие не воопшто не треба тоа да се случува. А веројатно кај нас се случувало тоа во репрезентацијава и затоа дојде до овај раскол, да кажам. До ова разединување малку меѓу овај играч и стручниот штаб. Па уште и неколку играчи да е веројатно тука можеме да ги споменеме дека не се на поширокиот список одамна. Мене ми е наистина интересно тука овие браќата Бабунски беа многу големи надежни фудбалери. Едниот што беше во Барселона дури со младинците се пласира на тоа европско првенство пред 4 години во Полска. И него го нема на списоков во А репрезентацијата. Па ни едниот ни другиот некако закочија во својот развој, од преголеми очекувања веројатно беа и некако не се снајдова баш најдобро. Лесно е да се игра до тие, да речам, втори селекции, младински селекции. Меѓутоа, најголемиот и најтешкиот чекор е кога треба се пречекори тој праг од младинските категории
да се заигра за сениорско, е тука настанува тој проблем. И оди мислам дека избра погрешни клубови, кај што можеби не можеа да играат, и кога еден фудбалер не игра некаде, е тешко после и да биде земан за репрезентација, иако има и такви кои не играат, меѓутоа ете сега се во составот, а што се случува со овие двајца браќа, не знам, едниот е во Румунија, постариот, и од таму еве сега читам дека напушти, овој помалиот ја мислам во Јапонија, таму беше барем во последно, меѓутоа ми веројатно играо некоја втора лига, и колку игра прашање, не сум го прател, така да не се само тие, ете, веројатно има и други, јас, него овие момчиња од Бабунски ги памтам, затоа што ете нивниот татко беше мој соиграч, така ми беше интересно да беа интересни на времето, да кажам, кога играјќи едниот за Реал, другиот за помладокот на Барселона, ете така. Меѓутоа не успеа, ти кажав, да се префрлат од младински во онака она што го игра во младинските категории, не успеа да го прикажат во сениорска конкуренција. И приказната тука е завршена за нив. Нешто да ни кажете како стручно лице во поглед на формациите, колку формацијата е значајна за да се дојде до некаков резултат, до некаква подобра игра. Например, во репутацијава Стефан Ристовски го гледаме во последната линија, а тој најдобрите игри чинам ги прикажа по десната страна, како офанзивен страничен играч. Па веројатно Николов сега игра на таа позиција. Николов е везни, а сега тој гледам игра на таа позиција негова. Веројатно е танок тука во одбраната и пробува да се закрапи некако со тие, да кажам, ете, некои играчи во кои тој верува дека може да ја одработа таа игра, мислам таа задача, иако е тешко многу да најдеш универзални играчи кои може да играат на повеќе позиции, иако е малку специфично овај од бек, да кажам, тука или по таа бочна странична позиција да игра на централен тука на востолбо, да кажемо последната линија е малку потешко, меѓутоа веројатно селекторот му ги знае квалитетите повеќе подобро од мене и што му го ставил таму. А инаку формацијата и игра улога, веројатно игра зависи, меѓутоа натре кога ќе влезеш сепак си 11 на 11 или 10 на 10 голмани ако не ги рачунаме. И сите оние формации, сите оние тактики паѓаат во вода, натре треба да се трча многу. Еве на синоќниот надпревар околу 71 минута, баш точно се сеќавам, беше на екранот се исфрли една, да кажам, една статистика на претрчани километри. До 71 минута украинците имаат претрчано вкупно, значи тие 10 играчи 81 километар, а нашите имаат претрчано 71. Значи во просек бевне по 1 километар на играч помалку претрчани. Така да и трчањето е едно најважниот дел во фудбалот е трчањето. Нашиве се случуваше да во таа нивна преголема желба во тука во средниот ред да напаѓаат не по двајца, во моменти по три играчи наши на еден противнички играч да се најдат. Тоа е премногу некако за мој кој јас игра во таа средна линија и за мене тоа незамисливо да еден средни играч кој игра во везна линија нема капацитет да го задржи својот противник. Тоа за мене не е фудбалер. Без разлика во кој клуб игра, во кој дали за игра за репрезентација или не игра. Значи ти мораш да имаш такви способности да без разлика кој е на другата страна, а овде ја не гледам дека играше некој Меси кај Украина или некој такви светски, да кажам, од тие од баш од онај правиот крем на фудбалери, Украина нема такви моментов и нашиве со некој страв, со некоја не знам. Убаво е да го респектираш противникот и треба да го респектираш. Меѓутоа, да немаш капацитет ти како среден играч да задржиш е било кој среден играч од противникот еден, па потребен ти е втор, па потребен и трет играч да дојди. Тоа кажува колку сне тука ние исто танки во таа работа. И покрај ова и трчање во што го кажав, пуштивне да не поведа 2-0 и после и сега второ полувреме ќе бркаме. Можем ли да стигнеме? Ако онај Адемик го постигнеш онај 2-2, ќе дојдеше ми се чини така резултатот. Меѓутоа, што ќе беше ако беше? Сега тоа е тема за подолг разговор. Инаку во поглед на изместувањето на позициите на играчите, колку е добра таа работа, еден играч сме навикнале да го гледаме по една позиција, а сега најнаш во друга, колку можат тие да се прилагодат на таа нова позиција? Колку тоа е исправно? Па реков,
Па реков веќе претходно. Значи, селекторов најдобро ги знае и во соработка со селекторов, то не може тој тек така да те стави тебе на позиција. Ти си фудбалер, ако ти не можеш да ја одработиш таа работа, не е твоја позиција, и играчот ќе реагира. Ќе каже дека јас оваа позиција се извинувам, меѓутоа ова не можам да ја одработам и нема ни да биде ставен. Меѓутоа, кога овај ги прашал, веројатно кога се консултирал во консултација со нив, тие прифатиле да ја играат таа улога и кога ќе прифатиш таа улога, и мора да ја одработиш онака машки како што се треба. Поштено, не само да статираш таму и да се бориш, па не е моја позиција. А нема тука, не е твоја позиција. Например, еве ти се сеќаваш кога јас играв сега, малку да се пофалиме. И тоа добро, значи, се сеќав. Јас играв во таа средна линија. Не е битен бројо, позади, лево, десно, значи без разлика. И од тука, и на многу надпревари, кога ќе се најдеше, да речам, и то во втора лига, па едно 3-4 надпревари сигурно одиграв на позиција на стопер. Значи, повреден Јонус, или жолти картони, и Тумано, покојни тогаш, немаше доверба многу во Лазо Радевич, и имаше тука им уште еден играч на стопер кој беше донесен од Балкан со мене, се викаше Чуповски, кој одигра, нажалост, само една утакмица со Пелистер, катастрофално, и повеќе, еднаш кога ќе бидеш засвирен пред Прилепската публика, пред 17-18.000 гледачи, повеќе тоа е завршено. Така да, и немаше на кого и се, на мене се мислам, се подпре. Јас во потполност абсолютно ги оправдав очекувањата. Јас прифатив да играм и не се плашев од таа улога. Ми беше едноставно многу лесна улога. Значи, да се игра стопер е многу лесна улога, само треба да се чита противников и секоја топка ја не одев на фаули, не одев на некои скокови, да се тепам. На времето беше тоа борба, голема борба, тепање со центарфорот и овај стоперот. Сега тоа не постои. А тогаш излези пред него едноставно да симува топката и завршена работа. Или пушти го да ја прими и само гледа топкава и измести го од баланс и никому ништо. Топкава, измрдај му ја, нема што да прави. Меѓутоа, сега овие се други генерации, сега е многу полесно да се игра. Меѓутоа, и играчите се така малку посвилени, правилата се многу кошаркарски, да кажам. Така да овие камериве пратат се, значи нема ништо скриено сега во моментите. И така украинците добија и пенал, инаку во било која друга утакмица во поранешно време да се играше, ова немаше да биде пенал. Така да, не знам што би рекол повеќе на ова прашање. Сега морат екипите и фудбалерите да се прилагодуваат на новиве правила. VIP правила. Односно VAR правила. Со VAR системот. Да, не е само тие правила, на пример на времето овие лизгачки стартови, тоа беа нормална работа. Сега лизгачки старт без, како да кажам, без картон, тешко дека ќе помини некој таков да е малку поштар. Обавезно е картон. Значи, првиот ти е картон. А на времето, да не набројувам сега играчи, знаеш ти, Црвена Звезда тука играше кај нас. Ама во сите клубови немаше кој немаја такви играчи кои сега не би играле ни 10 минути на терен. Значи, 10-та минута му е максимум и ќе бидат истерани. Мислам, такви се правилата и така треба да биде. Ја со овие правила се сложувам. Значи, едно витештво да се покажи, едно спорско однесување на терену, па кој е подобар, нека победи. Меѓутоа, тогаш беше други времена, каде се служеше со се и се што. Немаше и овие телевизиски преноси кои беа реализирани, беа со 2-3 камери, така да не можеше многу ни да се види. Сега со 5-16-20 камери се тоа се реализира, така да нема нешто да му на судијава, да кажаме, овие кои се таму во таа VAR соба, да ништо не може да му мува, едноставно не може да му прелета. Тодоровски, само за момент да прекинеме со разговорот, да направиме мала пауза од една минута, да спомнеме со колегата Никол Чеповели кои беа наградните прашања за нашите слушатели, да ги подсетиме, да земат, да се вклучат во нив. Па добро, јас да го поздравам нашиот гостин. Јас кога бев многу мал, мојот дедо ме носеше на фудбалските терени, тој кога играше. Јас само така во сенка се сеќавам. Но ќе го прашам и нашиот гостин да им помогне на нашите слушатели да си добијат награда. Наградата ја доделува пералната Бустрак, а наградното прашање за денес ние: кој е актуелниот европски првак? Може нашиот гостин да им помогне на нашите гледачи и слушатели. Кој е актуелен европски првак во фудбал?
Треба јас да кажам или слушателите треба да кажат? Слушателите треба да кажат, но, но вие можете да им помогнете затоа што треба да си добијат награда и да не се јават на нашиот телефон. Јас сум тука во секој момент, ако слушателот од другата страна посака моја помош, јас ќе му помогнам. Сега не сакам да кажам. Ако... Да, треба првим да ни се јави на телефонот и не веднаш помошта е тука, инаку наградата е бесплатно перење на возилото. Мотото на пералната Бустрак е убав и чист автомобил, чисто возило, среќно возило. Покрај наградата која што ја обезбедува пералната Бустрак, тука е и туристичката агенција Пелагонија Травел, како и Джими Маркет, земјоделската аптека Земјоделко, туристичката агенција Брантурс, компанијата Тритекс, акционерското друштво Витаминка, Стоварището за градежни материјали Туртел и диагностичкиот центар Албемини на Бидимашка и детската градинка Бончејца. Инаку, поставена е на нашата Facebook страница и типувањето за надпреварот Англија-Шкотска, а имавме и едно телефонско јавување од страна на Давид Марковски, кој што рече дека Португалија е актуелен европски првак. Очекуваме да ни се јават уште наши слушатели на нашиот телефон 076802595, ке имат помошта од Милан Тодоровски, кој што ни е на линија и разговара со мојот колега Игески. Но јас еве ќе се вклучам во разговорот, бидејќи денеска имаме три интересни надпревари кои што се на програмата, надпревари во кои што фаворитите треба да ги освојат бодовите. Еве да речеме, Шведска игра против репрезентацијата на Словачка, Хрватска игра со Чешка од 18 часот и од 21 Англија Шкотска. Според вас, господине Милан, која е најинтересна да се гледа, која ќе остави најголем впечаток, дали ова пресметка која што е на островските земји, Англија и Шкотска, на островото секогаш привлекува интерес, и овие две селекции се и најстарите европски фудбалски репрезентации. Што мислите вие? Па двете утакмици, веројатно ова прва, барем според мене, не е толку интересна, Шведска и Словачка, барем вака според имињава не се интересни, а останативе две, Хрватска и Чешка, пардон, ќе биде интересна утакмица затоа што Хрватите немаат повеќе на што да нема калкулации, нема простор. Бидејќи одиграа многу слабо против Англија, одиграа на резултат, но добија гол кој што пресуваше шамар. Оноку колку што им дозволи Англија, можеа да поминат многу полошо, поминаа многу добро спрема она како одиграа. Не се тие истата репрезентација што беа на светско првенство, и тие сега се во едно распаѓање или во едно реновирање, така да кажеме. Така да тука таа утакмица ќе биде доста интересна. А Шкотиве и Енглезиве тие од секогаш биле интересна, без разлика за што играле, дали пријателска, дали светско или европско првенство, таа ќе биде топ утакмица. Очекувам оне доста акции и на двете страни. Селекторот на англиската фудбалска репрезентација уфрлува млади играчи, да речеме 17 годишниот играч на Борусија Дортмунд, тука и Фоден од Манчестер Сити, тука се и неколку фудбалери кои што навистина одиграа фантастично во рамките на премиер лигата. Сметате ли дека селекторите треба да повеќе да вметнуваат млади играчи за кои што мислат дека можат да одиграат барем 30 минути едно полувреме? Убаво е сето тоа, убаво е да се ставаат млади фудбалери. Меѓутоа не можеме да ги споредуваме овие наши млади фудбалери и овие ти што ги спомна сега. Зошто? Затоа што тие ними млади фудбалери веќе играат во тоа англиско првенство или во германско првенство. Тие се таму, тие не седат на клупа, него играат, повеќето време играат. И затоа ова и ги става. Е сега нашиве фудбалери млади овде. Ние кога се тие во млади тие категории, тука нема многу голема разлика. Меѓутоа, разликата се прави после. Еве, например, пример е Македонија. Малку ќе излеземе од колосек. Меѓутоа, пак ќе се вратиме. Значи, Македонија беше на европско првенство пред Франција. Се пласиравне пред 3-4 години. И од тука ова репрезентацијава до 21 година. А знаеме дека Франција е светски првак. Е сега, кај настанува таа разлика? Наши играчи кои ќе треба да го направат тој последен чекор, па играат по Шкендија, па во Вардар, па играат Македонска лига или некој ако има среќа така настрана да мрне Азербејџан, Мађарска, Кипар, и тоа отприлика на тоа се сведува. А меѓутоа нивните францускиве
играат сите во по Пари Сен-Жермен, по Лион, по Марсеј или англиски ве исто така игра во нивните клубови, германците исто. И тука веќе се прави за да се стане еден фудбалер, не е не е доволно само да тренираш со големи. Мораш да играш, да бидиш во големи клубови, во големи екипи, со големи играчи и така се станува. Не се станува голем фудбалер во мала екипа, во мала. Ќе се сложам со тебе затоа што французите си имаат многу клубови кои што се младински филијали, еве да речеме Оксер, Тулуз, тие се клубови од каде што потекнуваат фудбалерите и потоа преминуваат во Лион, во Марсеј, па ако се продадат надвор од земја. Така и случајот и во Холандија, тука има многу фудбалски клубови кои што му се филијали на големите клубови. Епа тоа е тоа, затоа реков тука настанува разликата измеѓу овие нашите кои се пласирале на европско првенство и после ги нема никаде. Не можат да заиграат, ретко од нив кои заигруваат и во А селекција, а овие нивни Франција конкретно во тој случај беше во наша група, таа не отиде, ние отидовме. И сега нивните па играчи после тие кои не отишле на свет на европско првенство, тие почнале да играат по Пари Сен-Жермен, по тие сите или по тие помали клубови можа филијали, меѓутоа доволно јака во јака средина да напредуваат. А овие немаат повеќе, го достигнале својот плафон тука, да кажем, играјќи по нашите лиги, и ако не си повеќе, не преминиш во некоја повисока, појака лига, каде што ќе си ги одмериш, каде што ќе напредуваш, ќе одмериш силиве со појакиве, да видиш колку ти е силата, ти остануваш тука кај што си и почнуваш да вртиш во круг и нема, тука нема напредок и така да, и во тој, само од таа причина, фудбалерите остануваат, мислам, нашите се послаби него овие, она, не од некоја друга. Тоа како деца се тука исти, нема разлика. Апсолутно, нити технички, нити во ништо. Меѓутоа разликата се прави после. Играјќи, еве, например, земи мене пример. Јас, Миле Тодоровски, играјќи за Муко Здреновци, бев Миле Тодоровски од Муко Здреновци, ништо повеќе. После си Миле Тодоровски од 11. октомври, па потоа си Миле Тодоровски од Балкан, нешто слично, е после си Миле Тодоровски од Победа. А истиот си играч, ако гледаш така. Потоа одиш во Пелистер, па одиш во Вардар, Миле Тодоровски од Вардар. Значи, ете тоа сакам да кажам. Исто овие, да кажеме Панчев, ако станеше Панчев во најдоски во Вардар, што може да биде? Ништо со Вардар, што може нешто да освоат? Првенство освоија во Југославија и тоа беше сето тоа. Меѓутоа со Црвена Звезда постана европски и светски шампиони и се најдоа, да кажеме, во Токио да европски светски шампион, фудбалски клубски шампион, да едниот подигна еден пехар, другиот друг пехар. Па да. Ајде да останеа во Вардар, ќе беа само така немци кои Панчев ќе дадеше гол од пенал. Панчев ќе дадеше гол од пенал на некој куп надпревар финале и ќе подигнеше пекар и ќе беше куп освоено. А вака постигна гол против Марсеј. Тоа е тоа што кажа, не е само против Марсеј, него играчи за Црвена Звезда постигнуваше против Баерн, против Глазгов Ренџерс, против Динамо Дрезден, против на сите надпревари тоа имаше дадено голови. Него сакам да кажам како дојдува до израз тој талент, твој се развиваш веќе како играч. Вака остануваш закржлавен си тука и тука и нема каде да одиш повеќе и остануваш во рамките на тоа првенство, во рамките на тој простор тука, да кажам, стеснат простор. А вака немаш, тоа ти е без граници, мислам, големи се, широки се, широк ти е просторов да за напредување и да те видат, да еден гол постигнат за Вардар, едно се карактеризира, друг еден гол постигнат тоа време за Црвена Звезда, значеше нешто друго, Златна копачка на Европа дојде. И тоа е, таа е разликава што сакам да ја кажам меѓу овие нашиве играчи и овие, да кажам, големиве фудбалери сега, веќе играјќи пред 100.000 гледачи, 80.000 гледачи, полни стадиони во јаки лиги, тука се постанува или Пандев, еве Пандев да го земеме. Ако станеше во Струмица, тука да играше само по македонска лига, кој ќе беше Пандев? Значи отиде таму, отиде со него и Стојков, меѓутоа ете Стојков не успеа, успеа Пандев. И ете тоа е тоа во фудбалот, потребна е и среќа, но потребно е и ова прво што кажав, да се игра во јаки лиги, во јаки клубови за еден играч да постане така голем врвен играч. Значи се наметнува потребата од поквалитетна домашна лига пред се. Апсолутно. За тие што ќе останат во лигата, а и тие да можат да се приклучат, бидејќи гледам во репутацијава, не можам да најдам некој од што е домашно првенство. Тука е, да речеме, Маријан Радески, но не доби минутажа никаква. И уште некој може би имаше од репутацијава, но тука во составот се пред се овие што играат во
по-квалитетни лиги и во по-квалитетни клубови. Како можеме и нашава лига да биде по-квалитетна, или може би е добар онај проект што се замислува во еднина да има регионална некоја лига, по примерот на кошарката и ракометот? Таа лига тешко да ја остварлива, не знам, може би еден ден, сега во моментов тешко, јас не мислам дека следејќи се она што се случува, ракометот, кошарката се малку сепак во сенка на фудбалот, на барем на тој балкански, мислам, на тие наши простори таму. Така да не е исто и не може да се споредува ракомет, кошарка и пошто постојат такви лиги веќе, и фудбал. Фудбалот е нешто посебно, нешто друго, така да тешко овие хрватски, српски клубови, меѓу останати веќе се најди некој решение, меѓутоа меѓу српскиве и хрватскиве клубови тешко дека во моментов, иако и на сите ќе биде во некоја придобивка со таква една лига, меѓутоа тука тешко да може да се најди термин од УЕФА, домашно првенство, па сред недела треба да се игра овие тоа балканско првенство, да го наречиме така, е југословенско, па тука се и календарот ќе дојде многу згуснат и тешко дека ќе се најди некој. Може би во еднина и некој ќе успее да го реализира тоа, меѓутоа тешко. А инаку за во Македонија, па без овие центри, без Прилеп, без Битола, без кога се тие надворот, сето ова тие се тука се генерира, да кажам, главно во фудбал, кога се игра без гледачи. Еве сега колку села само, значи без никакво омаловажување. Јас сум човек кој е роден в село, кој израсен по село. Меѓутоа село си е село, а имат селски екипи кои се веќе второлигаши, кои утре може би има и прволигаши. Не ги знам ни кои се прволигаши се во Македонија. Така да дојдуваш таму и играш пред 200, 300, 500, 1000 гледачи, ако дојда, тоа е голема работа. А сети се само, еве, вие сте прилепчани од Прилеп тука, како помлади сте доста, меѓутоа се сеќавате како беше да се игра во Прилеп пред 15-20 000 публика. Така да... И тука публиката го прави, те прави како фудбалер исто. Не е исто ти да излезиш пред 100 гледачи, пред 200. И немаш тука ни некоја мотивација. А не можеш да излезиш ти пред 15-20 000 публика и па ете да се шеташ по терену. Значи, ја не памтам таков што излегол и да се шетал. И ете ли да не заслужувал. Тој што не заслужува, добива свирежи. Еднаш, два пати, повеќе нема да се појави. Зборувам за Прилеп. И автоматски, значи, таа публика те тера да ти се мобилизираш, да го даиш својо, не својо максимум, не 100%, 150%. И колку што можеш и колку што не можеш. Да пружиш и пружувајќи својот максимум, пружајќи го својот максимум, и ти се изградуваш како подобар фудбалер и станува поинтересно. И се е публиката, еве, гледајќи сега овој COVID, ова пандемија, овие големи ве надпревари без публика. Не личат на ништо, како тренинг надпревари. Значи, апсолутно не баре мислиш дека некој тренинг, некој екипи, две се поделили и играат тренинг. Така да ја во последнава година скоро и да не гледав фудбал, само тие хајлајтс, тие Лига на шампиони, ова не инаку, апсолутно не вреди да гледаш фудбал ако нема публика. Фудбалот се игра за луѓето, за публика. Безпредметно играње на фудбал ако нема луѓе кои ќе те гледаат, кои ќе навиваат. Така ја го гледам, така го сваќам. На времето ние имавме во моје време по 1000 гледачи на попладневен тренинг во Прилеп. По 2-30 гледачи доаѓаа да гледаат наше трчање на Шатаров Камен горе. Значи, тоа сега тешко може да го свати некој од овие омладава генерација кога го слуша, кој слуша може би оваа програма, дека некогаш луѓе оделе да гледаат победа како прават спринтови, како трчаат на Шатаров Камен. Значи, предпладневен тренинг. А по пладневниот тренинг сите работеа нормално, после 3 сата, па преку 1000 гледачи знаело да биде на градски стадион на тренинг. Значи само на тренинг, да не зборуваме за утакмица. Ете таа е разликава. И сега победа игра на Могила, играјќи на Могила, личи како Корзо. Апсолутно на времето Корзо играше на Могила, но во моје време ја се сеќавам. Значи победа постана, така речено, реплика на Корзо. Нема се изгуби тоа што беше. И потребни се нормално вложување, без сега времето не е исто како некогаш. Клубовите, значи парите се, од секогаш биле парите главна причина, меѓутоа сега посебно во овој момент се уште најпојак фактор него порано. Без тие парични средства тешко дека може да се направи нешто. Не само победа било кој клуб во Македонија. Тодоровски, разговарам со вас, секогаш ми се враќаат оние слики, оние што ги спомнавте од 15 000 гледачи,
со ОФК Белград, го победите ОФК Белград, за тие помлади слушатели да кажеме што представуваше тој многу години се превршуваше во таа најквалитетна југословенска лига, а вие овде го совладате два спремени, тоа беше голем меч, големо дерби, еден серпак настапуваше звучно име во редовите на ОФК Белград. Ајде посетете на тие моменти. Крчмаревич, серпак, овај Терзич, сегашниот председател што е на Црвена Звезда. Јас сега разговарав со Крчмаровиќ, бидејќи тој беше тренер на Победа кратко време, се сретнав со него и тој се подсети на тој момент, на тој меч и носеше број 16, тогаш 16 значи влезе во второто полувреме како млад играч и вели дека толку бил импресиониран од публиката, од сите страни се навело како да се наоѓал во Бразил. А Прилеп беше бразилска, па Прилеп и Сплит, две најтемпераментни навивачки групи беа на времето, мислам, градови, да кажам. Да се подсетам, нема, ја се сеќам ко сега да беше. Значи, ние отидовне, имавне предходно една лоша серија, повеќе ладно него топло, и дојдовне до утакмицата со Мајданпек дома, добивне 1-0 на пенал, имавне најмалку публика. Значи, во таа година, во таа сезон, полусезона, ај да кажам, ја играв само пола сезона, после заминав војска. И од едно 7-8 милијади публика веројатно имаше против Мајданпек. И отидовме следното коло играме во Титоград, добивме 1-0. И значи за следното за две недели работа се работи или следната домашна утакмица, веќе не имаме 6-17.000 со ОФК Београд. Мои 18 може би цели. Така да утакмицата беше, значи ОФК Београд секогаш била јак противник за било кого во втора лига, не за победа во Прилеп. Така да очекувањата може би не беа такви какви, каков резултатот што беше на крајот што испадна, инаку ние не ја респектиравме до максимум, меѓутоа гиневме на теренот, се боревме, трчавме. Значи нема тука тактика, реков, и формација, оваа формација, таа формација. Се паѓа во вода ако ти не се бориш, ако не трчаш, ако немаш и на крајиштето, ако немаш и знаење, значи мораш да имаш и квалитет. Без квалитет тешко дека можеш да победиш. Така да ние веројатно го имавме сите тие елементи, ги имаше кај нас. И ете поведовне, прво полувреме заврши 0-0, второ полувреме ние поведовне 1-0, Гунев му даде гол. Тие израмнија серпак ми даде гол од корнер на оваа статива долу кај 11 октомври. За да прикраја на утакмицата, Гунев постигне уште еден гол, 2-1, и тоа беше ерупција одушевување, тоа беше петарди, тоа ракетили, како беа оние сино, црвено. Имам ја неколку слики уште постојат со тие харти разни, светлечки, вакви, такви, сето, пол стадионо беше со тоа. Така да ерупција беше едно невидено, птапани, свирки, зурли. Тоа тешко може сега да му кажеш на некој штета што не постоеше во тоа време. И постоја камери, меѓутоа не како сега, знаеш, како оди сега, со сите снимаат со телефони, тоа оди одма на социјални мрежи, тоа се шири за една минута, така да речам, цела земјина топка ја свртува некоја информација. Така, штета што нема останато, осим некоја слика, така, нема некој видеозапис од такви надпревари. Може би има во македонската телевизија од овие позначени надпревари, треба да се провери. Од тоа време, бидејќи игравте со ОФК Белград, со сите тие второлигашки мечеви. Интересно беше кога победувавте, кога излегувавте од стадионот, кога го напуштавте стадионот, тој објект, пред вратите не можете да излезите. Сигурно ве задржуваа навивачите да ви честита, да ве поздрават. Па не само пред стадионот, нека се че кажам еден од, него и во Соблекувална. Значи, да вршува утакмицава, на неколку пати се случи да фудбалерите се тушираат во Соблекувалниве, а внатре во Купатилово дојдени музикантиве и свират додека се тушираат. Тоа може само во Бразил да го има и не мислам на друго место во светот. Прашање таму дали го има. Значи, се свири и се сотапани внатре сето, а фудбалерите се тушираат. Значи, едноставно да не можеш да се истушираш. Во баш зборувам во Купатило, не зборувам во Соблекувална. Значи, таму кај што се тушираат. Значи, тоа се случувало, а надвор веќе тоа се тие тапшања по рамена и тоа запирање на секој чекор во градов.
муабет, како е, ќе биди, нема би... Или без разлика, сето фудбалски разговори. На мојата сопруга, која немаше појма од фудбал, да кажеме, која се зеде у неја, да не се прилепи и излегуваме, ете, такав чаршија, да се прошеташ. И ќе застани што еден човек. Кој е овај? Ја немам појма, не знам. Па кој е овај? Стално застануваш на секој, скоро на секој чекор, со некој правиш муабет. И от тука, па како ти не ги познаваш? И не за не беше јасно, јас не може да ги познавам сите. Ја ги знаеш вака по изгледање луѓето, меѓутоа не може да ги памтиш сите по имена. Тоа е малку за еден човечки мозок, малку преголема работа. Сепак човек може од прилика 200, 300, 400 така да памти имена и она другото, останатото, веќе е конфузно. Тешко да може, компјутер само може да ги памти. Така да, значи на секој чекор не можеше да, не можеше во тоа време да се појди во кафеана да се седни и да се да, нормално да онака да, да седниш како како ние како фудбалери да да ручаш а да не ти стигнат не знам колку пијалци на маса од една страна од не знаеш од кого и ако не пиеш да кажеме можеби некој пиеше јас не бев јас тој кој конзумира алкохол така да бев неприморани по тие се париња кои имаат тие кафани тогаш немаше многу ни кафани како сега нити кафичи едно два кафичи беа и така помал број на кафани и И во сепаре, морам не да се криваме така по тие сепареа, инаку да имаш некаков мир, инаку не дека тоа нас не ни годеше, но секој му годи, да кажам, кога ќе те препознаваат по улица, тоа е убава работа, тоа е убавината на спортот. Меѓутоа, те има некои моменти каде што и човек сака малку и да биде сам, меѓутоа не можеш, тоа е тоа, да кажам, таа е цената отлика на таа некаква слава, ајде сега да ја кажам во од сегашно време во тогаш како фудбалер. Да, многу убави спомени имаме тука за раскажување. Многу надпревари што ги одигравте. Посебно интересни беа тие во втората Југословенска лига Исток, каде што имавте шанса дури да влезете во прва лига, но се случиете есента да бидете при врвот, пролетта вие кога заминавте во војска, екипата доста падна, постигна само еден сензационален резултат, победата во Белград против АФК Белград. Во АФК Белград. И тука се завршија шансата. Гледај, есента е завршивме со 20 поени, а пролетта бевме со само 16, така да 4 поени беа премногу, а само да подсетам, победа заврши на 10-то место со 36 бодови, а Пелистер заврши на 3-то место со 39. Значи, 3 поени измеѓу Пелистер, измеѓу 3-тиот и 10-тиот. И победа, нажалост, не влезе во тоа, ја не можам да кажам, затоа што пролетта не бев тука, иако имам информации од овие мои клубски другари, што се случувало и како се, што се, кои работи се случувале внатре меѓу играчи, ве да кажам, дошло до некоја неслога и така да кој да игра, како да игра и во сите тие елементи да кажам на тоа придонесле до дојде до оваа ситуација. Плус, јас се ќе бидам малку и нескромен, плус јас бев играч кој го покрива целиот терен. Таков играч во втора лига, значи ќе бидам многу нескромен. Морам да го кажам тоа, таков играч тркачки расположен немаше во таа втора лига, барем во источната група. Ја ги видов сите играчи. Цела есен играв. И јас покривав за двајца, значи бев секаде, бев во напад, бев во одбрана и пролетниот дел дојде да ме замени некој, да се замени еден играч кој практично го немаш во кадарот кој во составот, во ростерот, еве да кажам, во клубот. Тука беше донесен еден Раденковиќ од Битола, од мислам од Новаци, не знам за кого играше. На моје место, меѓутоа, не успеа да го оправда тоа. Мислам, тешко беше да се игра на моја позиција, кога луѓе гледа кој трча, кој ја носи цела игра. Тодоровски, и сега, секој друг поставен на моја позиција, одма е неуспех. Значи, мораш прво да мораш да постигнеш таа километража што еден играч ја набива. Како онај Конте сега што е во Челзи или од Лестер. Значи, еден таков тип на играч кој невозможно е да едноставно невидлив, може би вака со топка, меѓутоа многу видлив за стручњаците и за резултатот. Така да тука падна исто доста на тој план победа и губи еден играч кој беше јас бев вклучен веројатно во таа средината. Поврзував и лево, и десно, и напре, и назад. Така да без мене пролета е прашајте го Владо Димовски, ќе ви кажу.
Да. Тој беше, тој исто тоа, тој ми го рече тоа прв пат кога се видовме. Постана рече, јас му кажав, не е Милан повеќе овде кога трча. Нема без трчање, значи па се враќаме на она, без трчање нема ништо. Реков вчера украинците истрчаа секој по еден километар повеќе од нашите и тоа е отприлика што ја прави таа разликата. Јас му сметнувам капа на оние мајстори со топка, што се меѓутоа ти ако не трчаат исто се ништо, и ако сега да речеме може некој играта и да трпи еден таков играч да чека тука некаде на 30 метри, па меѓутоа кога ќе земи топката од типот на Савичевиќ такви да решат утакмицата, меѓутоа ние немаме такви играчи. Во моментов Пандев е нешто сличен калибар, меѓутоа Пандев е во години не може физички да одговори и еден фудбалер е добар се до на момент додека може да трча. И во моментот кога ќе кога е најдобар, тој прекинува да игра фудбал или обратно да поставиме. Во моментот кога, како да кажам, фудбалерот во онај момент кога го напушта фудбалот, најповеќе знае фудбал. Меѓутоа мора да го напушти затоа што она знаењето не може да се пренеси до нозете долу, нозете не одат, не може да се трча повеќе и што не може да трча, што е тоа? Еве и во тенисот Федерер, кој беше Федерер, не може повеќе сега еве 39 години, 40. Знаењето го има, меѓутоа не може да издржи, не може трчањето, не може и тоа е тоа. Тоа е природата која некој може да издржи повеќе, подолго, некој пократко, меѓутоа на крајот сите мора да завршат. Ете, нажалост, фудбалот без трчање е ништо. Значи, ете, тоа е и за победа да се вратиме и затоа не, затоа едно од тие, значи сега да не бидам разбран погрешно, не затоа што ја не играв. Имало тука и други сплетна околности, недоразбирање меѓу тренер и играчи, некој кој се врати од војска па не беа во прв план, па внатре роварење, па оти овај не игра, оти јас да играм и во тој тоа го имало секогаш, но тоа го немаше есен тако додека бев јас. Тука се беше чисто. Апсолутно кој да влези даваше максимум, играше, но ете пролета сета таа работа се истумбала за несреќа и инаку победа заслужуваше да биде во таа без збор да влези во таа единствена втора лига југословенска. Но ете, нажалост, не влезе, остана во трета лига и така тргна надолу се. И некој во поглед на трчањево, да ми кажете, за вас се велеше дека Милан Тодоровски не сне го виле никогаш уморен, секогаш можеше да истрча повеќе од 90 минути. На што се должеше тоа? Дали природно го имавте тој капацитет или вие со работата го стекнавте? Па веројатно е едно и друго. Мора да е и природа. Значи, природно јас имам природно. Па веројатно таа природа се развивала во мене, затоа што ја имав, како ни еден фудбалер тука, единствено докторот, тоа ми го кажа, додека бев одевне, значи имав во наше време лекарски прегледи, летни и зимски. Напред секоја, на полусезона, завршува сезона или на полу сезона мора да се обнови, она, да кажам, лекарска дозвола, дали си способен да играш фудбал. И во тоа имаше капацитет на плуќа. Јас имав капацитет на плуќа 6400, значи 6,4 литри. Единствено, докторот ми рече ваков капацитет, кај досега немам забележано кај ни еден фудбалер на победа, единствено Магдески. И ове Магдески, кој за чудо па не трчаше воопшто. Но ете, таква таа плуќа имаше. Веројатно тоа се должи на таа плуќа, голем капацитет, кој ти придонесува после секое трчање за без разлика колку е напорно за кратко време, за 10 секунди ти да си повторно спремен, повторно исто да повториш. А меѓутоа овие други ве со 4.500, со веќе ако си 5.000, ти си јак. Тие со 5.000 се веќе добар капацитет, а замисли јас имав 6.400. Тоа е тоа и реков и природно нешто, а и треба да работиш, треба да тренираш. Значи јас немав одмор никако. По една недела стално. Мојот одмор траеше, завршува првенството една недела и после тоа почнував сам се подготвував, доаѓам на припреми, јас веќе бев спремен. Летав, припремите за мене беа песна. Без разлика во кој клуб сум бил, сите припреми еве ден денеска, значи. Колку години треба да му кажеме на слушателите имам, значи точно 60 години. Ова е 61-ви круг. Ја е сега во овој момент, три пати во неделата имам 5 километри трчање, 300 трбушњаци или како се понаше стомачни и 300 склекови. И 2,5 километри пешачење. Тоа ми е мојата рутина, значи на овие години. И работам, значи нормално ја работам. Не сум јас пензионер или не сум човек кој има, да кажам, ете лесна работа кој седи. Значи работник човек сум. Ете тоа е тоа што
што и ден денес како практикувам, иако во фудбалов не сум повеќе, не сум повеќе, но во спортот сум. Значи, спортиста може би не сум тренер, не сум фудбалер, тоа сигурно, така оди, знаеш како оди. На почеток си дете и како дете сонуваш да станеш некој фудбалер, некој име, не е важно, Джаич на времето, или кој беа ти е. И од тука, како ти идат годините, порастуваш, стануваш фудбалер, некое име стануваш, потоа, за да се одржиш во фудбалот, порувам од моје име, за мене, лично, немаш, не можеш како да останеш друго, него играв до 40 години, и за да останам во фудбалот, морав да бидам тренер. Друго немаше, нема друг избор. Јас од тоа, преголема желба за фудбалот, ја постанав тренер. Инаку, едноставно уживав како фудбалер. Сите тие 24 сезони, зборувам од 16 до 40, ја едноставно ги уживав. Секој тренинг, секоја утакмица, тоа беше за мене уживање, а како тренер не би можел да кажам дека уживав. Значи, тренерската работа е стресна работа и тренер како тренер бев исклучиво само на прв тим. Значи, никогаш 15 сезони, исклучиво на прв тим и еве повеќе не сум и не мислам ни да се бавам со таа работа повеќе. Ова е добро, доста ова што го направиме. Значи, со тренерската работа... После доаѓаш пензионер, не пензионер, него не си ни тренер, гледач, и после тоа престануваш и да гледаш, но меѓутоа јас останав ни ретко гледам утакмици, да кажам го гледам мојот помал син игра таму во тој Сиднеј Македонија клубот во кој мене ме зеде. И па само нив ги гледам од време на време, така некоја домашна утакмица ќе одгледам, во гости не ги гледам и друго на телевизија ти реков ова првенство не го гледам, така да престануваш и да бидиш и гледач. И единствено сум останат само спортист, ништо повеќе. И неку во врска со Европско првенство, сега да се вратиме, кои се вашите фаворити, која репрезентација најмногу ви остави досега барем впечаток во овој дел? Па досега Белгија, Италија, тие пошто одиграа по две утакмици досега, тие одиграа вака најдобар впечаток ми остави, а инаку мој фаворити, јас кажав, реков имав еден разговор на за SBS радио. И нема да ги менувам тие, тоа се повторно Шпанија, Франција, или Франција, Шпанија и Португалија е тука. Португалија исто е тим која не треба да се подцени. А инако во фудбалот е все можно, мислам, все можно, не баш се. Меѓутоа можни се изненадувања, еве, сети се ако ти текнува 76-та година Чехословачка. Победи која беше тотален аутсайдер пред Германија, Холандија, кои беа светски шампион и светски вице-шампион Холандија и Југославија во таа нивна конкуренција и Чехословачка, победи Чехословачка. Или сети се Грција 2004 година во Португалија на Европско првенство. Значи и тие имало изненадување од таков тип, меѓутоа овде не очекувам дека тоа ќе се случи. Мислам дека овие Шпанија, иако не одиграа нешто првата утакмица спектакуларно, меѓутоа може да не значи ништо спектакуларно, важно е да поминат понатаму. Има време кога ќе дојдат кадарни се да победат секого. Исто французите се тука во тој круг многу јаки во моментов. Така да Германија нормално тука, меѓутоа не сметам дека Германија нема капацитет да биде шампион, затоа што тие се во една се наоѓаат во една фаза на смена на генерација, така да треба да пронајдат, иако имаат тие голема база, ќе пронајдат, меѓутоа во моментов не се. Италијаниве не играат типично, тие ме изненадија, не играат типично италијански, нешто, некој друг фудбал како да играат, некој многу напаѓачки, така резултати ве говорат. Меѓутоа, сепак ќе видиме, моите прогнози се сепак на Франција, Шпанија, ете, може би и Португалија. Тодоровски, дали ви се допаѓа овој современ фудбал? Често во разговорите слушам од некои фудбалски љубители велат Марадона и Пеле тешко би го прифатиле овој систем на игра сега што се практикува, каде што колективот е важен, а се помалку поединците. Па добро, гледај, дали мене ми се свидува или не, тоа е друга работа, на било на кого, меѓутоа сега се игра тако фудбал како што се игра, а инаку сметам дека баш и тие, и Марадона и Пеле, тие такви врвни играчи, врвни, да кажам, индивидуалци, немаше да има проблем да играат во овој фудбал, апсолутно никако. Затоа што постојат исто сега фудбалери кои многу грешат, пошто се игра многу брзо, грешки, а овие без разлика што малку во поспор ритам, меѓутоа нивната е фудбалска интелигенција е многу повисока,
Него овие фудбалери сега што да кажам што се звезди. Ете некои звезди ја така да ги наречам. Марадона посебно исто, Пеле и се играше на немој да заборавиш дека се играше повторно еден груп фудбал, еден многу груп фудбал и тие успеаа во тој фудбал тогаш да играат, а не сега кога практично се игра на додир, на секој додир ти е санкциониран со прекршок или картон или така натаму. Така да мислам дека тие без никаков проблем, не само тие, и многу покасно од нив дарчиме, тие фудбалери кои беа и Савичевич и Просинечки, да во овој фудбал не би имале проблем никако да играат. Но во поглед на убавината на акциите, на пример, една акција индивидуална каде што Марадона против Англија го постигна тој гол кога нанижа 7-8 играчи па и фудбалери пред голманот, дали би се случило сега тоа во овој современ фудбал кога се бара сосема голема дисциплина во играта, одговорност и не се дозволува индивидуата сама да изведе нешто такво? Марадона сам го нема тоа во ниједен учебник. Јас не знам кој тренер може тоа да го советува на играчот сам да помине 7-8 играчи. Сега во овој зона. Немаш сега немаш ни такви фудбалери, единствено е Меси таков. Меѓутоа на Меси му помина времето, да кажам, модата и тој е 35-6 години, така да и тој не може. Сета таа техника, сета таа гениалност фудбалска што има во себе мора да биде подкрепена со трчање, кога не може тоа да го подкрепи со сила, со енергија, така да автоматски не може ни да го постигне тоа. Инаку, кога би имале такви фудбалери сега, или па исто се навреќаме на Савичевич исто перфектен фудбалер за ова време сега. Не може топката да му земиш никако, треба да го отепа да му земи, а сега не смеј да го фаулира. Во ситуација кога не смееш да го фаулираш, влегува лесно од 30 метра од анде. Значи нема потреба да тргне од центар. Од 30 метра да ја добија топката и без проблеми влегува. Така да тоа се играчи кои нема излегуваат од секакви шеми, од секакви системи. Затоа што се тие играчи винери кои тие носат победата, а меѓутоа се се помалку и помалку такви. Тие се сите играчи излезени од улица. Улицата ги има направено фудбалери. Сега се помалку и помалку се фудбалери, единствено може би во Јужна Америка, ама и таму се овие сите школи, академии, така да тешко да сето се оди, да кажам, нешколовани фудбалери. А овие така понешколовани фудбалери кои се школовани, кои ги школовала улицата, е тоа беа тие вистинските, кои, за кои идеше по 100.000 публика, да кажам, на стадиони, кои уживаа. Али помина сето тоа време, сега, како што реков, сите се опфатени, сите фудбалери се опфатени, ови од најмали категории во некакви академии, во некакви школи, така да таму и тоа што го има тој скил, така да кажам, тој талент вроден му се одстранува едноставно од овие сегашни тренери со лаптопи, со сега со, се по некој шаблон. По шаблони и така да од нив се бара да се уништува таа убавината, да кажам, на фудбалот што беше. И се оди се 1-2 и најмногу 2 додири и трчање и 1-2 и тоа е тоа. Меѓутоа сепак поминуваат, ете, како што реков, Меси, веројатно постојат, ги имаат Сити, таму во она во неколку такви играчи, Манчестер Сити, па јаве го и Неймар е од тој калибар нешто сличен во Мбапе, во Пари Сен Жермен. Така, меѓутоа се многу ретки, да кажам, значи се разлика за 5-6 фудбалери во светот, кои се од таков калибар. Тоа се раѓа такво. И гревота е да го спречуваш да го покажи тој талент, знаеш, на таков начин каков што затоа што тој ја разубавува таа игра. Та и дава душа. Тодоровски, јас би сакал со часови и часови да разговараме. Ваков разговор плоден, содржаен со вас. Вашите да размислувате, да ги слушнеме, меѓутоа времето не ни дозволува, па во друга прилика се надевам да повторно да се слушнеме, да се видиме вака и или преку интернет, онлайн, или пак да дојдете во Прилеп уште поубаво. На крајот уште да кажеме дека Македонија уште еден меч ќе игра на Европско првенство, па најверојатно ќе најде некоја мотивација и на тој меч, бидејќи нам не ни беше некоја цел единствена да одиме во вториот круг, туку да се покажеме колку што можеме во некое светло на првенство. Што мислите вие? Па добро, јас очекувам дека иако оваа утакмица за нас не значи ништо, ние го завршиме фактички нашето надпреварување.
Меѓутоа треба да се искористи оваа прилика да се игра против Холандија, против овие јаки и тука се добива тука добиваме ние како репрезентација играјќи против овие јаки. Ако губиме, во ред е сето тоа, играјќи против тие јаки тимови, репрезентации без разлика сега за репрезентација зборуваме, овие послабиве добиваат. Јакиве не можат да добијат тука. Еден јак тим, една јака репрезентација играјќи со послаба, тука таа нема мотивација, нема. Сега има и калкулации во сето ова, дали ќе завршиш прв, втор или трет, со кого ќе се удриш од спротивната страна и тука, и тоа ќе биде од нивна страна. Може би во игра, меѓутоа, ние не треба се оптоваруваме со нивните калкулации, ние треба се одиграме она наше најдобро што можеме и што го знаеме, да добиваме едно чисто искуство. Значи, можеме да добиваме една Германија, може би и среќа не послужи, сигурно, без среќа нема ништо. И среќата е составен дел од фудбалот, меѓутоа само на среќа не може да се потпри човек. Така да мислам дека наши веќе одиграат онака поштено како што одиграа. Поштено одиграа и во овие две утакмици. Сега во моментов танки сме такви какви што сме, немаме ние многу некој голем избор на фудбалери. Какви сме, такви сме, не треба да бидеме разочарани од сето ова. Се надевам дека нема да се посрамотат, и ова не беше срамотно некој настап на наша презентација. Мислам, ете, поштени порази, 3-1 можеш да види малку поубаво, и овај 2-1 можеш и така да се сврти, да земиме и бот лесно, така да со Холандија очекувам дека ќе се престават во најдобро можно светло, нема што да изгубиме ние, едноставно да се представиме како една компактна репрезентација, колку што можеме, ништо повеќе. Тодоровски, ви благодарам за овој разговор. Се најдобро, поздрав до Австралија, особено до нашите во Австралија, и да се слушнеме пак. Фала. Фала многу. Во секој момент кога ќе изразите желба, ја ви стоам на располагање. Временскава лесно ќе усогласиме временскава разлика, така да уште еднаш поздрав до вас во студиото, поздрав до сите слушатели и поздрав до сите навивачи на Прилепска победа. Благодарен поздрав. Пријатно.